Четврток, 19. септември 2024 година, почитувани гледачи, добро дојдовте во Централниот дневник на КТВ Телевизија. А во него детали за сите актуелности со кои го одбележавме денешниот ден. Следете не. Денес во просториите на Општина Кавадарци се одржа младинска работилница во рамките на проектот «Младинска акција за чист воздух» во соработка со Центарот за климатски промени и УНИЦЕФ. Овој проект има за цел да ги изгради капацитетите на младите за лобирање и застапување, но и да ги поттикне да го кренат својот глас и да допринесат во борбата за чист воздух на локално ниво. На работилницата младите ги представија нивните барања за почист воздух во Општина Кавадарци и дискутираа за нивната можност за реализација од страна на Општината. Воедно целта на оваа работилница е младите да се запознаат со носителите на одлуките на локално ниво и самиот процес на носење на одлуки. Младите се двигател на промените и токму затоа од исклучителна важност е да се слушнат и имплементираат нивните барања, беше речено на работилницата. Во дневникот информации на темата здравство, со цел проширување на услугите кои ги пружаат лекарите на гинеколошко-акушерското оделение, јавната здравствена установа Обшта болница со проширена дејност Кавадарци информира дека почнувајќи од утре петок 29.2024 година во Кавадаречката болница ќе може да се користат услугите и на лекарите специјалист гинеколог акушер вработени во клиниката за акушерство и гинекологија клинички центар Скопје. Од болницата нагласуваат дека со оваа достапна оперативна услуга пациентите веќе нема да мораат да патуваат и ваквите услуги да ги бараат во останатите клиники надвор од Кавадарци. И во наредниот период ќе работиме на нови процедури и диагностики, додаваат од Кавадаричката болница. Продолжуваме со дневникот, овој пат со информација од Општина Кавадарци за подобрување на безбедноста на граѓаните. Започна поставувањето на сообраќајните знаци на територијата на Општина Кавадарци, првенствено на локалните патишта кон селата Раец, Дреново и Шивец, а потоа и на улиците низ градското подраќе, и тоа вкупно 240 знаци, 160 столбови и 10 одгледала. Вкупната вредност на договорот е 1 милион денари, а изведувач на работите е фирмата Бојта ИК од Скопје. Во дневникот тема и политика. СДСМ обвинува за нов скандал. Тошковски го ослободил бодигардот на Мицковски, кој тепаше полицаец. Обвини на денешната пресконференција под паролката на СДСМ Богданка Кузевска. Денеска објавуваме нов скандал со работата на министерот Панче Тошковски и Министерството за внатрешни работи. Јавноста уште еднаш ќе се увери дека со Мицковски и Тошковски нема ниту правда, ниту одговорност за блиските до ВМРО-ДПМНЕ. Се враќа МВРО-ВМРО на голема врата. Обезбедувањето на Христијан Мицковски, полицајецот Ивица Бисовски, кој тепаше друг полицаец пред кафебарот Мош во Скопје, Тошковски го ослободил од одговорност. Сериозниот инцидент се случи во февруари 2024 година, а натепан беше полицаец, инспектор во Ентеше, додека спроведувал акција против дрога. Беше поведена дисциплинска комисија, лично Тошковски најавуваше и кривични пријави. Се случи сосема спротивното. Тошковски го ослободува Бисовски. Иако комисијата за дисциплинска постапка побарала Бисовски да биде казнет, лично Панче Тошковски го ослободува бодигардот на Мицковски од одговорност. За блиските луѓе на Мицковски се е дозволено, дури и да тепаат полицајци. Одреден припадник на Министерството за внатрешни работи сторил насилство со што ја погазил честа на службите во Министерството, па и честа на Македонија. Вака почитувани зборуваше Тошковски на 19. февруари како технички министер, веднаш по инцидентот. Епа, министре Тошковски, вие денеска не само што го погазивте зборот, ја погазивте и честа и угледот на целото Министерство за внатрешни работи, на сите полицајци. Покажавте дека ниту за правдата, ниту за одговорноста, ниту пак за тепаниот полицаец кој изеде ќотек пред кафебарот Мош, воопшто не ви е грижа. Почитувани,
Го повикуваме Панче Тошковски да излезе пред јавноста и да одговори. Дали ова срамна одлука е донесена под директен налог на Христијан Мицкоски? Која е вистинската причина поради која е ослободен Бисовски? Доколку Тошковски не одговори, СДСМ ќе ги даде одговорите пред јавноста. Од ВМРО-ДПМН на денешната пресконференција обвинија дека поранешниот министер за земјоделство Лјупчо Николовски потрошил 9760199 денари на кафани и ресторани како министер. Денес и во наредните неколку дена ќе обезбедиме како Лјупчо Дон Николовски, покрај тоа што исплатил милионски субвенции на фирми близки до СДС без основ, и раскалашано трошел народни пари на лични задоволства и нему близки луѓе. Лјупчо Дон Николовски за 3,5 години, колку што бил министер во земјоделство, потрошил 976199 денари во кафеани и ресторани. Раскалашаноста е заштитен знак на СДС. 976199 денари, кога ќе го поделиме на 42 месеци, доаѓаме до сума од 23400 денари. Пари кои Дон Николовски ги трошел на кафеани. Ова го презентираме вака за и самиот Дон Николовски да свати дека месечно во кафеани трошел по една плата, со која во држава живеат цели семејства. Првата година од своето министерување Дон Николовски потрошил 294780 денари народни пари на кафеани и ресторани. А последната, предизборната, 2023 година, цели 377700 денари. На масата на Дон Николовски често се наоѓала јадења како телешки мускул, чаден лосос, ракчиња и разни морски плодови, а се пиели и скапи вина како алшар од по 3500 денари шише. Дон Николовски се однесувал како бистер Антоанета и без пардон трошел народни пари на кафеански седенки, додека од другата страна лицемерно зборувале дека работат за народот. Ова е таа раскалашаност и лицемерие на СДС. Утре и во наредните неколку дена целосно ќе го разоткриеме Дон Николовски и неговиот раскошен начин на живење и патување. Вице-премиерот и министер за транспорт и врски Александар Николовски денеска се јави со реакција на, како што вели, последната хистерија која ја создаваат делот неуспешните бугарски политичари. Би сакал да реагирам во однос на последната хистерија која што ја создаваат делот неуспешните бугарски политичари. Имено, непотребно Македонија ја внесуваат во предизборната тематика во Бугарија, и најмалце мислам дека Македонија може да е одговор на седмите неуспешни избори со кои што се соочува Бугарија. Кризата во бугарското општество е создадена од токму овие политичари кои што наместо да дадат одговор на домашната јавност за високиот степен на корупција и криминал кој што го има во Бугарија, за лошата економија, поради која што многу заминуваат, тие сакаат да се занимаваат со Македонија. Нивното занимавање со Македонија всушност покажува дека нити сакаат добрососедство, нити сакаат Македонија да стане член на Европската Унија, уште помалку да напредува кон Европската Унија. Тие сакаат да ја блокираат Македонија и да ја користат Македонија како своја предизборна тема. Секако ние нема да го дозволиме тоа и јас нема да дозволам да било кој бара изговори во мои изјави или во било што друго што се случува во Македонија. Всушност, самото тоа што се вадат изјави од контекст и што лошо се разбираат во Бугарија, покажува дека македонскиот и бугарскиот јазик се различни. Затоа што она што има еден контекст на македонски јазик, очигледно има друг контекст на бугарски јазик. Но јас останувам позади се што сум кажал, а тоа е дека е некултурно, непристојно и нецивилизирано да ви дојде на гости председател на држава и вие да не го удостоите со ставање на знамето на државата која што ја представува. Нема оправдание за Румен Радев, затоа што не го стави македонското знаме при посетата на Гордана Селяновска Давкова како председател на Македонија. Дали сакаше да испрати порака дека тие во суштина и не ја признаваат Македонија, што е можеби нивни долгогодишен сон? Ние сме јасни кои сме. Ние сме засебна нација, македонска нација, засебен народ, македонски народ. Ние зборуваме свој македонски јазик различен од сите останати јазици. Ние имаме своја историја, своја култура. Ние знаеме кој сме и не треба на никого да се докажуваме.
а оние кои што сакаат поинаку да ја читаат историјата, се политичари од 19-тиот, а не политичари од 21-тиот век. И би сакал нешто да кажем и на оние политичари кои што бараат оставка од мене. Од мене бараат оставка политичари кои што се обвинети за криминал и корупција. Политичари кои што ги видовме на слики како спијам на кревет покрај пачки со злато и стотици илјади евра во девизи. Такви ли политичари ќе бараат оставка од мене? Извинете господа, ама вие не сте достојни да побарате оставка од мене. Жал ми е што добрите односи помеѓу двата блиски народи, македонскиот и бугарскиот народ, ги уништуваат корумпирани политичари кои што не можат ништо да направат за собствената држава, освен да внесуваат гнев и омраза. И таков е овој кој што го споменав со пачките злато, таков е еден друг кој што важи за голем олигарх во Бугарија, и такви се една редица други политичари кои што се корумпирани, а таков е и оној кој што е претседател на Бугарија и кој што немаше минимум пристојност и минимум цивилизациско однесување да стави македонско знаме при посетата на македонскиот претседател. И затоа е ваква мојата реакција и затоа ќе продолжиме и јас и ВМРО-ДПМНЕ да ги браниме македонските национални интереси. Наша цел е Македонија да напредува, да стане членка на Европската Унија, да го изоди патот кон Европската Унија, но тоа да биде гордо и достоинствено, а не понижени. И ние секогаш ги браниме македонските национални интереси. Ние ништо туѓо не бараме, ама сакаме да го заштитиме нашето. Продолжуваме со спорт. Ракометарите на Пролет и на Тиквеш ги поделија бодовите, играјки 23-23. Кавадарчани го имаа последниот напад за победа, но се сплетка, па средбата заврши нерешена. Второто коло од машката ракометна суперлига беше комплетирано синоќе со средбата помеѓу Пролет и Тиквеш. Во еден интересен и неизвестен надпревар, средбата на крајот заврши без победник 23-23. Двата тима имаа шанси за победа, но не ги искористија. За Пролет ова е второ реми, а за Кавадарчани прв бод сезонава. Во првиот дел Тиквеш водеше со 8-11, но домакинот го сврте резултатот, па на полувреме водеше со 15-12. На стартот на вториот дел Пролет поведе со највисоки плюс 5, 18-13, но со Велков на голот, Тиквес се врати и стигна до 21-21 на 6 минути до крајот, пошто следуваше вистинска драма. Домакинот преку Бахар реализираше од 7 метри за 23-22, а Тиквеш преку Манасков изравни на 23-23. Василевски даде гол, но направи престап, па Тиквеш имаше 15-тина секунди за победа, но Кавадарчани не се снајдоа, па дуелот заврши без победник. Бахар даде 7 гола за Пролет, додека Шилегов и Андоновски имаа по 5. Во составот на Тиквеш истакна Обина со 6 голови, а голманот Велков имаше 7 интервенции. Во следното, трето коло, Тиквеш игра на домашен терен против Куманово, но и тој надпревар ќе се одигра во среда на 25. септември, бидејќи веќе оваа недела Тиквеш во Кавадарци ќе го одигра реваншот од Европскиот куп против грчката Драма, во кој Кавадарчани ќе бракаат 4 гола негатива од првиот дуел. Шкендија од Арачиново го исфрли работнички од купот. Сите останати прволигашки екипи се пласираа во осми на финалето. Вчера се одиграа 12 средби од првото коло или 16-тина финалето на Купот на Македонија во фудбал. Огромно изненадување приреди третолигаш од екипата на Шкендија од Арачиново, која со 2-0 го елиминираше прволигашот Работнички. Останатите фаворити немаа никакви проблеми на своите надпревари, иако Вардар одвај на гостувањето во Новаци ја совлада истоимената екипа со 2-0. Шампионот Струга Тримлум на гостувањето во Виница со 1:6 ја совлада домашната Слога. Силекс убедливо славеше со 1:4 во Карвинци. Шкендија во Битола кај Јени Мале броеше до 5 за конечни 0:5. А Шкупи во Тетово кај Джепчиште беше и повеќе од убедлив за конечни 0:8. Во Гевгелија Кожув не успеа да го совлада Арсими и загуби со 1:2.
Во Струмица, Брера со 4-0 го совлада Варда Неготино. Во Горно Лисиче, Штипска Брегалница со 0-6 го совлада тимот на Слободен. Во Охрид, Беса со 5-1 го доби дуелот со Охрид. Во Велес, Борец минимално со 0-1 загуби од Детонит Плачковица. Со идентичен резултат 0-1, Пелистер славеше во дуелот со Скопје. На 2 октомври, во 14 часот, ќе се одиграат уште 3 надпревери од оваа рунда, а ќе играат Победа Гостивар, Беласица Македонија Ѓорче Петров и Башкими Воска. Екипата на ГФК Тиквеш, како актуелен освојувач на Пехарот, директно се пласираше во осмина финалето. Утре ќе се одржи третиот меморијал Љупчо Филипов. Турнирот е влезен во годинешниот календар на настани на Федерацијата на училишен спорт на Македонија. Утре петок во спортската сала Јасмин во Кавадарци ќе се одржи третиот поред меморијален турнир Љупчо Филипов. Немаше човек што не го познаваше Љупчо Филипов, особено во фудбалските кругови. Беше професор, наставник, тренер, педагог, низ чии раце поминаа многу генерации на фудбалери кои своите почетоци ги имаа во школата на фудбалскиот клуб Тиквеш. Неговите колеги од Обштинската организација на Федерацијата за училишен спорт Кавадарци, во негова чест, секоја година го одржуваат турнирот, на кој годинава учество ќе земат екипи од различни региони или по-конкретно екипи од Скопје, Струмица, Неготино и Кавадарци. Станува збор за екипи од поедини основни училишта од горе споменатите градови или градски репрезентации од основните училишта. Ке се игра по системот две полуфиналиња и финале, а Обштинската организација на Федерацијата за училишен спорт Кавадарци обезбеди награди за најдобрите. Свеченото отворање е закажано за утре во 10 часот, а овој турнир влезен е и во календарот на настани на Федерацијата за училишен спорт на Македонија. И пред самиот крај на дневникот да погледнеме какво време не очекува. Променливо облачно со повремени врнежи од дожд, кои на места ќе бидат пообилни и поројни проследени со појава на грмежи. Ке дува слаб до умерен ветер, претежно од североисточен правец, температура до 23 степени. Почитувани гледачи, го следевте централниот дневник на КТВ Телевизија. Останете и понатаму со нашата програма и имајте пријатни мигови.